Пријавени на конкурсот за попишувач има доволно, но проблем е тоа што не се појавуваат сите на тестирањата, вели за телевизија 24 директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски, откако заводот веќе неколкупати го продолжи рокот на пријавување, затоа што на 11 дена пред почетокот на пописот попишувачи нема доволно. Сепак Симовски вели дека еден попишувач ќе може да попишува во повеќе пописни кругови од еден пописен регион. Така беше предвидено и од старт, бидејќи немаше потреба некаде околу 8000 нешто се пописни кругови, да имаме 5000 компјутери, да не набавуваме поголем број на опрема без потреба, бидејќи сепак тоа кошта, а имаме доволно време да еден човек заврши два, па некаде и можност и три пописни круга. И проблем е ако во некој пописни они остануваат малку повеќе. Е сега ќе видиме, бараме решенија во секој случај. Симовски објаснува дека сите пријавени на претходните конкурси и сега ќе можат да се јават на тестирањата, а да бидат проверени нивните знаења и вештини потребни за да бидат ангажирани како попишувачи. Крајниот рок за пријавување е утре на полнок. Најкритично е во Скопје, Скопско, цела Западна Македонија, како и во Струмица и Струмичкиот регион. Симовски објаснува дека законот не го ограничува ниту правото еден попишувач да оди да попишува од еден во друг попишувачки регион. Сепак, вели тој, тоа се неразумни трошоци. Некоректно се некој од него тоа, опет во Охрид да попишува. Значи патни трошоци, значи сместување, значи и други ствари кои што се трошок и кои што се некоректни. Него законот не го тоа ништо. Так. Ама не е добро, не го сакам како можност. Симовски информира дека евидентирањето на граѓаните за време на пописот нема да се спроведува со отпечатоци од прсти, затоа што тоа не е предвидено со законот. Она што е исто така јасно е дека попишувачите нема да мора да бидат вакцинирани. Пописот треба да се одржи од 5 до 30 септември годинава.